Приватниот колеџ Јахја Кемал во Боговиње годинава за прв пат организираше двудневен саем за наука и култура. На саемот беа претставени и презентирани проекти изработени од ученици на училиштето, кои се со различна етничка и верска припадност. Бројните посетители на саемот имаа можност да видат најразлични интересни научни експерименти и културолошки проекти од области на наставните предмети математика, физика, хемија, биологија, информатика, историја, географија, како и англиски, македонски, албански и турски јазик. Во саемот за наука и култура, учениците од разни предмети во разни кабинети имаат шанси да направат разни експерименти, освен тоа да ја прикажат вистинската култура, како изгледа една македонска, албанска или турска култура. Во нив се служат, се разбира, и разни јадења. Сето ова е спремено од нашите ученици од колеџот Јаја Кемал. Надвор во спортските турнири, како што гледате, учествуваат ученици од други училишта, меѓутоа нашите ученици не учествуваат во турнирите. Меѓутоа, саемот за наука е ексклузивно направен од нашите ученици, каде што други ученици и други гости од надвор се поканети да ни се придружат и да ја посетат одблизу. Особено беше интересен делот каде што учениците ја презентираа современата компјутерска техника за формирање на топографска карта со релефни облици со помош на песок. Освен научните експерименти и проекти, големо внимание привлекоа изложбените штандови на кои се презентираше турската, македонската и албанската култура и традиција, а за посетителите интересна беше и фотографската работилница.